Кога го прашале Фидел Кастро како успеавте Куба да ја ослободите со 186 души, знаеш што им рекол? И младиве, стариве, сите, да им турат крст на овие клиентелистички американски Ова све партии. Брат, амбасадите не владеа 30 години. Тони Зен кога напиша песна со против Ел Ди Пистолеро, против РНС. Да, он им врати, они први го нападна и он доаѓа у студио у Токсикологија и вика: „Ја ќе правам песна.“ Викам: „Жити све, направи са пука козметика, нас дигни не. Абе, пцуј не еби ни матер.“ Слаткаро дете знаел шо сака. Ти не си во советов, брато не во советов. Така? Братот е у советот, у аеродром. Зошто не си ти? Јас сум 13-ти на листа. Значи ти 13-ти си на подкастов бе денес. 13-ти? Да, бе. Ба, тоа ми е среќна бројка. Ја у нив ја давам целата доверба. Така? Јас верувам дека на Македонија и треба едно свежо ткиво, едни нови чисти дечки кои што не ги боли курс сега да вработат пола фамилија, да. За знаме на сопствен грб. 12, 13 рочишта ме дупеа. Не доаѓаше џандарот и него нема да му доаѓа џандарот. Господ го чешат, вика нешто. Леле, овој белја ќе ми направи, иде, вика. Шо бре, изморе? И гледа Господ, вика, Охридско езеро, Галичица, Преспанско езеро, тука у Баина. Путлачи, шо и да земате, немојте, брат, да го донесете ова до Скопје. Не, не, лајци, не иќеме ние да го донесеме за Скопје, само сакаме автопат. Ваков лек нема нигде. Ценете си го своето, Македонци. Ко нешто црно да има точка. Ја гледаш? Не. Ко црна точка да имат, брат. Мртов пиксел у пичку, ма. Абе, шо е ова ни вајгата е? Мртов пиксел имаш пушти, у окото. Пушти, да. Мртов пиксел у окото имаш. Сите камери се пуштени. И таа позади, да? Да. Да, е, сонцето. Майк чек. Ти си најбоља камера, сонцето го снимаш. Најубавото нешто на сценава. Ај, хитој ще направиме, море. Видовишта репрезент. Леле, почиме? Ајде, бате. Пушти СМС. Кај си бе, Жарко бе, најво дете бе, у Скопје бе. Лескајца, Лескајца, Лескајца. Лескајца кру. Лескајца кру репрезент. Те пише во пасошот на Охриѓанец или? Па не, вевчански имам само од прошлиот фестивал земено. Вевчански? Полека, полека наближуваме на Охрид. Ајде, царе, зеде сега. Пред колку време го зеде овдека? Го добив тука на ова што беше Вевчанскиот карневал. Аха. Добив пасош вевчански, оваа година ќе аплицирам за охридски. Ајде. Ќе ти дадеме, брат, ќе потегниме некој жици, знаеш? Па добро сега, ако ме примите, ме примите, ако не, ја пак тука ќе сум. Не, знаеш што е интересно, брат, три епизоди со ред Скопјаништа. Трета среќа, ја ти се гаѓам. И то 13-та епизода е ова. Следната Битолчанец викни да не се љутат. Да, ќе да не се срдат. Морат малце еден Битолчанец. Мора некој од Фолтин, некој од екипава да. Од Фолтин? Па да, тука Бране, тука Аха, аха. екипата. Или некој рапер да барам од Битола имат? У Битола добра рап сцена има, значи тие од Баиро екипата, Коста фристајлер, значи ако се појавит, он е многу јак, значи битолската рап сцена барабар со скопската возеше. Вистина? Да. Од времето, значи 84-та почна рап од Скопје, 84-та и пол Штип, од Штип, Битола, Прилеп, Охрид, значи се движеше рапот. Кој решија први? Овие сега, ова јас ќе кажам лаички, ти ќе кажеш што сигурно што ја што знам, да, нешто, не овие дека јас што знам, први се Чиста околина. Па Чиста околина и The Most Wanted, тоа е Аго. Е, и Аго, да, имам чуено. Аго имаше Истан бит. Тука се негде средина 80-ти. Истан бит, Кру, И The Most Wanted, Аго, чисто клинот наше мало од Ново Лисиче. Ама има изблесоци кои што подоцна ги дознаваме дека уствари штипската екипа се тука исто 84-та, 5-та почињаат со рап. Кои се тие? Тоа се у тоа време, леле, како се вика, сега да не ги заборавам, ама сега се у ново време Штип Хоп екипа. А, уште снимат? Значи, Психотим, да, се уште се одржава, праја фестивал сега пред месец дена у Дом на млади. Значи, штипската екипа, посеб Скопје, Штип, извини, Охрид. Ама посеб се шири, да, Охрид, Битола, насекаде рапот зафаќа, онака, доста. Да. Кога почна ти? Кога почнавте со братов? Кој беше појак, по иницијаторски расположен? Ние сме стари раперишча, Пука козметика е 96-та, ама пред тоа има еден изблик што се вика Усијани глави. Аха. И тоа ни е детската екипа од пето. Братот постариот Мештре, еден big out до Мека. Значи, он има направено, купено има цедиња, ово, она, не цедиња, касети, цедиња, после ми излегоа. Има купено касети рап и не преева со рап. И, значи, таму имаше у Ново Лисиче пред чиста околина, Не е важно името и Келјав Дабар, две екипи, кои што се спојуваат и ја прават чиста околина. Devoted Generation, значи Денис и Енко, и уште Трет степен имаше една група, новолисичка. Значи, ова збориме 94-та, 5-та, све рапери. А и фактички стариов брат ваш? Нашиот стар брат, да, тој купи. Тој ве меша вас во ова, сигурно. Тој не прееба, 88-ма донесе рап касети и ја и брат ми не знаеме друга музика да слушаме. Чао, сонце, зверско. Да, ова сонцево од позади да се фати тука, да се заминуе. Шо касневте волку, море? Ам, царе, знаеш како е лето, брат? Кога е лето, све е закастато, све е до конец, она, знаеш? Сезонава как ви е? Врви? Па шо знам, знаеш што направивме? Со тоа, со фестивалот. Ја почнавме порано сезона, а? И сега не се осеќат како да понатуку, како си врвит. Абе, си пливат, брат, ко бранчина, вака, так. Не, да ти кажам, у петокот бев у чаршија, не се разминуваше. Да. И викам на децава, од оваа уличка ќе идеме и више петок, сабота, недела у чаршија не ми спомињајте. Не, не. Понеделник, четврток, ама тоа е Охрид, тоа е Струга, тоа е езерото, значи да се полни, да биде капацитетот исполнет. Вие скопјанишче, ако е. Зашо оваа убаина, абе, ние скопјанишче допринесуваме. Види, јас знаеш каков копук сум. Идам у Грчка со 100 евра, со 101 да се вратам. А, ето да, за ова. Ја тука си ги арчам парите. Е, ќе земиш за ова. Охрид, Струга, врски за Дојран. Пасош. Не зијам, не врски за пасош, него нашите пари да си ги трошиме тука. Ако искачаме надвор, со колку сме излегле, со плюс 1 евро да се вратиме. Е, така, тоа е. Значи, парите да не ги јабиме надвор, тука да си ги држиме, да си ги трошиме. Јас не одам во Грција, брат. Реков, не одам. Па не, ја идам, ама да ќерам. Така? На работа? Да, идам. Бев еднаш на работа таму, снимав, ама Па, тоа е тоа, значи идам у Иос со 100 евра, се враќам со 500. Значи, 400 е плюс државава. Секој кој размислува така малце по-македонски, ќе знае дека парите треба да си ги троши овде. Така. А да ги заработува од надвор. Да. Тогаш држава ќе ни ја биде. Па, уствари, овие фрилансери што се сега во денешно време, уствари највише допринесуваат. Ем тоа, ем. Ама држава сака сега 33% да им стави данок. 33? Fuck off state. Сакаат? Сакаат да ги На програмери, бе? Програмери, дизајнери, све што е фриленс. Ле. Значи, не ги остајте ги луѓето, значи, ви носат пари, земете 10% од трусконо на десетокон и не се заебајте. Остајте ги луѓето на работа. Е, абе, те прекинав преге, кажеш беше за рапов. А како ви беше ваш, како беше првата албуми стававте, сингли, како се ваѓаше тоа време? Не, ние имавме едно албумче. 96 имавте снимано? Не, не, 96-та е Пука козметика создадена. Аха. Ама претходно ќе ве навратам, 94-та, 5-та негдека. Така? И 93-та правиме банда Усијани глави на синтесајзерче, снимаме песни, наставници у терор, наркоманија, не знам, тоа општествени теми што не задираат и ние правиме некаков си наш филм, кај што брат ми најстари, он собира пички пред да ги ебе, а и браќава да пеат нешто. Аха, аха. Знаеш, као ние бевме као предигра. Аха, аха. Пред бато да ги ебе, вика, пушти деца да пеат некој рап. Да, има можност да се запозна со брат ти. Иначе, у тоа време, чисто околина се возеа у тарабантот на Лука, Омбре, респект, брате. Имаше Омбре тарабант, исечено, направено кабриолет, со шешири беа, со овакво, тарабант е една кола, стара. Кола? Да, од пластика направена. Некој од Источна Европа. А многу јака тарабант, најди ја слика, залепи тука сега, ќе видиш, ќе видат и сите. Тарабант. И чисто околина се возе у тарабант со дела и со шешири и кога нема бензин, ние ги бутавме до бензинска. Ние бевме децата што ги бутаа до бензинска. И до ден денес, пример, со Ицко, со Веле, со Боби Бум, со Компирот, со таа екипа, значи Рифат, старите од чиста околина, ние бевме нивни деца и ги бутавме до бензинска и ги слушавме нивните рими и рапот. И така почна у нашата обала, да речеме, ние сме источно Скопје. Западно Скопје е друго, The Most Wanted, Така, овие што викаш Аго. Темната страна, да, Аго, Аго го развива западниот дел. Па Аго до ден денес е професор на звук. Значи предава микс, мастеринг, тие работи, Каде, во продукција, во Скопје, да. Аго ја држеше на западната страна, ние бевме истокот со чиста околина и тоа би го нарекол првиот бранд на рапот у Македонија. После тоа у втор бранд се сврстуваме ние, Пука Козметика. САФ. Да, САФ е у прв и втор измеѓу. САФ постои у прв бранд, тоа беа Гоце, Тако, Спикерот и уште некој, има некоја песна Кашкавал, Кашкавал, Александар Македонски, кога бил мал, јадел многу кашкавал. После тоа Пики Сипи од чиста околина преоѓа у САФ, Смилен го зимаат. И тоа се прави И тука, да, меѓу прв и втор бранд, а у втор бранд сме, значи, Пука Козметика, Струја, СТР2 имаше Струја, како им беше со тој буцкото од Ѓорче, Бомб нешто, Сквот. Не ги знам јас овие сега. Па не се, ова ти СТР2 зборам, никој не го знае. СТР2 нешто во некоја Ама тоа СТР2 е нова, ова Струја и Бомба, има рап група. Беше Џака и Гоце, поинаков стил, Пука Козметика, поинаков стил, Видо, Марчо, Боро. Пука Козметика е основана од Видо и Марчо, ја и брат ми, за 31 декември за школска природба. Со Крем Банани направивме група, дававме рука, значи од тогаш официјално е 31 декември 96-та Пука Козметика. Е, значи, у вториот бранд има уште некоја екипа, у првиот бранд е Прљава средина, Чиста околина, Devoted Generation, Трет степен, Дилери на рими, значи ние бевме многу под влијание на Дилери на рими. Дилери на рими се Деко и Мацко, и ако ја даеш касетата нивна со осум траки, осум песни, јадеш чотек, као магаре. Значи, така? Дилери на рими беа нашиот узрок и идол. Значи, мора само ти, тој што си ја купил, да си ја слуша тој. Не ја купил. Они ја дале. Они направиле шест копии. Така. Ако седмиот ја чуе, сите шест јадат чотек. Да, она old school филм, така? Значи, хардкор. Имаше фајти тоа време нешто? Имаше фајти. Исток против запад? Да, имаше. Вие против некој? У Холивуд се викаше местото, имаше рап забава и имаше многу јака тепачка, значи исток-запад. До ден денес се знае кој кого тепал, ама беше, она се збореше, тоа е 96-та, 97-ма, се збореше до сега. Кој кого тепал, не се знае. Ама се скрпија работиве и тоа е интересното, пример, кога се зајадува Токсикологија и Легија, ние заедно пиеме, јадеме, фановиве се колат на интернет. А да им пуштевме слика тоа време. Токсикологија. Да, Токсикологија сме ние. Братов. Значи, Ел Маријачи е основа. Ел Маријачи. Ел Маријачи е Мартин од Клан Исток, СВС. Така? И он потекнува, да, неговата иницијатива, значи Ел Маријачи ги прибира неговиот поинаков стил, значи Боро и Видо, Така. Пука козметика, ја и братот, единствена опција Скит и Слаткар, Така. и ги убацуваме Желе и Сиги од Ѓорче. Аха, Значи, Желе. Тоа е првата деветка на Токсикологија, Марчо ше ја основа, е таа. Браво. 2005-та, шеста. Е, тоа Претходно беше Арена Рекордс, човекот Екси Деко, Браќа по крв, Пука козметика и не знам кој, Клан Исток екипата. Така, така, така. Клан Исток и Пука козметика, рапери у криза. Значи, еден спот излезе, у Бугарија е сниман. Значи, нашите браќа у Бугарија тоа време Снайпер Рекордс праја многу јаки Миксови, не миксови, него албуми, настапи, ово, оно, и ние кога отидовме тамо, као Скопјани бевме зачудени што се случува у Софија. Значи, овие луѓе ценат рап. Тие беа апарати на скролање, се сликаме, ја им крадам, им бегам, се враќам со апаратов, се зезаме. Многу јако беше. Рапов е една историја која што Џака нешто почна да пишува книга, Џакси, ако пишуваш, напиши, не се заебај, значи да не се заебаваме. Допиши ја барем. Пиши ја, допиши ја, Допиши ја, оставено од така. Западната страна. Замисли, брат, знаеш, вака како што кажеше, замисли низ тие сите луѓе кои ги кажа некои два-триесет луѓе, колку песни се неизлезени, брат, од тие луѓе. Па бајаги, бајаги се неизлезени. 2 милиони, сигурно повеќе се неизлезени него излезени. Па точно, да. Пример, ако сме снимиле 40 песни, излегле 12, другите 28 Не се донаправиле, нешто ги знаеме ние, ги знаеме ние. Да, ај ќе ја доправиме, овде рефрен да се смени, овде ова да се И готово. смени, и Чао. така врвеле работиве, да. Да, бе, да. Тоа е целата работа во снимањево е тоа што ако не го дуре топло Дуре и дуре, жешко. да, Челикот. да изгазиш одма, ба, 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 сите да се нафати и еден да имат она фиксно иницијатива, цело време да викат: „Ајде бе, ајде бе, ајде бе, ајде.“ Абе не да викат, него еве сега као Да се хитов што го направивме сега пред две недели. Да, да, имаме Значи, хит, тоа е иначе, нешто да. интересно. Пука козметика, Ле, ле, ле. Bad Contract Охрид, Малио Хаос се викаше? И тој во нив ми се чини, не беше? Не, не, не. Тие двајца се Младиов. Ој, на Б. Маца, Багзи. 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 И уште на еден имаме. Топало Малио, Да. денеска влегол Да, да. изненади. Значи, И јас и Пука Роксан. Козметика, ти и Роксан Казанова, Роксан извади тетратката, видовме две зборчиња и адаптиравме. И сега дуре жешко, ако оваа година не го извадиме тоа срање, Мора да го иставиме, брат. Ќе го запниме сега на Мечка, ево дека сигурно ќе го гледат ова. Мечка, Вориоро. Чепкај на тастатури, не грабај таму, направи, види. Мисла, Иначе, мастер. љубовта меѓу градовите и рапот е нешто феноменално. Значи, од Штип Хоп екипа, Кочанчаните, Струмичаните, Велешаните, Охриѓаните, кои се, Тетовчаните имаше екипи, Прилепчаните, значи, Ацкио, Скипио, па после овие Титаниум. Значи, рапот поврзува. Да, бе, да. И од Се има рапер многу? Вака низ Македонија? Со сите, а? Па, со сите сме екипа. Си имаш со некого фатено сега да се немаш пример? Види, животот влече. Ги виде овие моиве ѕверкиве сега. Да. Голем деца, Жена, кучина. Жена, кучиња и се забораваме, ама па љубовта кога ќе се сретнеме си останува. Така. Јас со Мечка и со Маца не сум се видел 10 години. Па не 10, ама 5-6 години, ама као да било вчера. Наеднаш влагаме у студио, е, вчера снимавме пред 6 години, е, сега пак снимаме. Да, и така правевте, ондека вистина, кога почна работава, и јас, брат, нешто, не ми што ми се деси мене, ја ќе кажам, за песнава. Влегве луѓе од толку, таа е некоја енергија, толку филмов направен, абе, реков, мора ти јас во ова да учествувам, што сакат. И до последен момент, знаеш како се убедив? Со братов, со Дарко, кога слушам него, и кај имаше еден дел, не ме че злато, ти така, не, ти си ме тоа. Џабе купаш, џабе купаш, џабе купаш злато. Е, тоа. Еј, дечки, хитови имаме сега, Да. мора кај Вик да ги испромовираме. Да, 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 мора. Пошто песмава ќе биде вадење беги. Да. Значи, Не кажа дали се немаш со некој, остави песна. Ќе ја промовираме песна. Јас сум таков лик што прв не се поздравува цел живот, Така. со било кој. Хардкор, она војводски. Па чекам, брат, сеа сум заслужил. Така. Чекам едно поштовање. Макар да ми намигне со око, ме разбираш? Да знам дека сме иста бранова должина, немам гајле. Да, бе, да. Со рапери што се неаме, до сега за Пука Козметика, да го поздравам Перо. Перо беше еден рапер од Скопје кој што слушаше многу рап и за него ние бевме незналици, ама тоа време East Coast, West Coast, ово, она не се важеше. И Перо нешто не издиса нас и Сафу некоја песна, ти зборам, 96-та, 7-ма, сега Перо, како му беше тоа никнејмот, него ни памтам. Перо од Карпош 4 или беше Нерези. И само со него, вака се сеќаваш, 20 години. Да, пред 25 години, 30. Со сите рапери сме пачка, затоа што толку е екипава, нема зашто да се замеруеме. Тони Зен кога напиша песна со против LD Пистолера, против РНС. Да, он им врати, они први го нападна и он доаѓа у студио, у токсикологија, вика: "Ја ќе правам песна." Викам: "Жити све, направи за Пука Козметика, нас дигни не. Абе, пцуј, не еби ни матер." Да се Пцуј, не еби ни матер, немој да им даваш шајн. Дај ни на нас, ама Со нив се имате? Им даде шајн. Со Тоњо Сан ми е комшија у влез, А, па сега. нема бегање. Со Елди се сакаме, Џака и Гоце ми се омилени, значи уште од 90-ти сме седеле, значи се пцуеа на интернет као луди. Ја, брат ми Гоце и Џака, песни си снимавме, дружби си праевме. А фанови да се бијат? Фанови се утепуваат, брат. Очи ќе се извадат, а ние најдобри другари. Ле, е, па тоа е многу интересно. Со Аго се сакаме, со Тец се сакаме, Некои луѓе нема да знае никогаш, брат, дека Пример, Пука Козметика има снимано у сите студија. У сите студија. Значи, со сите сме пачка, кај сите сме остаиле вокали, со сите убаво сме си проиделе. Целава работа на рапов е што фановиве не ја сваќаат, дека ние уствари као рапери имаме една блиска енергија што е уствари дружба. Рапот е дружба. Е ова што се деси пред две недели. Да, да, да. Беше една капитал дружба, собрана екипа, пијана, надувана, се собираме, Се правиме снима. Едно чудо, рефренот испаѓа. Да, да, рефренот. Рефренот е кинг. Рефренот многу ми е мило, брат, да ти кажам, во целава работа што не би се уклучив дури беше рефренов. Значи многу ми е мило. Ама Многу ми е. Басот кој го остави, вика, вике доле, вози. Да. Колку си ефти, да. Да, да, да. Она со пеење без никакво така кревање нешто. Туку буквално кој што ти беше долниот дел и Колку си ефти. Баш се надополнивме. Убави зборови. Џаве да. Значи, ја кажавме вистината за девојчињава денеска што се летаат по пари, што уствари не треба. Да. И баш испадна онака хитовски и мислам дека ќе научат доста девојчиња, вклучително и моиве. Сите, Дома. Добро, твојов дел баш како што кажа ти малце и Ја татковски влегов, да, ја Пак татковски ни Аџами, влегов. брат, со други Аџами се Добро, повеќе. Ти, брато, аџамиите си пеат аџамиски, татковците си пеат татковци и си посакуваат нивните деца да бидат поубави деца, да не се летаат по тие пари, шеми, ово, она, дека све што е твое ќе си дојде. Да. Тоа беше поентата, да научиме некое девојче да не се да се лаутне, да што тргне во викаме. Некој филм што после тоа ќе е потешко за живот и може и нема ни враќање, што викаш. Абе, види, тоа ако ја исполнува, нели, кој кажа у текстот, ако те пуни тоа, уживај, фуре го филмот, ама де е окей. Ама си помени мора и тоа. Ти дека си помени, ипак сега правиме муабет реално, женава зошо е, брат, и мажов зошо е. За тие да се спојат и накрај женава да роди, така? И Да, сега ти ама таа енергија, ја кога ја гушнав жена ми прв пат и заспавме, и сабајлето станавме гушнати, ја знаев. Значи, да, тоа беше љубов. Не беше пари, не беше интерес, не беше овој е рапер, жена ми слуша рок н рол, слуша блуз, врска нема со рап. Значи, ме хейташе на времето, пошто овој се курчи, нас луѓе не знаат, мислат нешто сме надмени, нешто се курчиме. Не, ние сме тие, знаеш, и кога ќе не запознаат, е, абе, многу кул луѓе сте биле. Абе, тоа е тоа, значи, нема курч, вистината кога ќе излезе, тоа е љубовта, да има љубовта. Пример, јас те запратив пред 3-4 години, не знам кој интервју беше, сега не можам да се сетам. И викам, види го човеков, колку е убав, колку убаво ги природни се работиве, знаеш, и ми е многу кеф што сум у Какароцки тука. Што би пишал ја у телефонов, не знам како те пишав, какарока, какарока, роко, роко. Јас и имав една емисија на радио и во најавава ми снимаше еден, кој беше, некој, не знам кој. Жанко. Не, на тоа радио беше, ама не знам, некој од овие фациве, некој од градов ми снимаше. А, еден Велјан што го викат. Велјан. Градов, да. И тој ми снима, ви Каракотковски. Каракотковски. И го оставивме, брат, во најавава нека терат. Така беше. Нека терат, бе. Мене не ми значи ништо, брат, име, јас затоа цело време со Како ти се вика малоно, многу е јако. Видобишта, брат. Видобишта репрезент. Видобишта. Велгошти ќе рече, Видобишта репрезент. Видобишта е, брат, врвот. Значи, Видобишта е такво мало, да. Такво мало, исчилирано, со убаи луѓе, со убаина. Да. И имат единствено место во Охрид кај што имат мала. Нема на друго место мала, кај што седе и 80 годишен човек што пие пиво ракија тука и дете од 2 години тука што трча со топка со ластик, тоа се дешава. Да, малски живот. Малски живот. Ама и вамо кај мене, јас сум сега Лескајца кру. Лескајца кру, Лескајца кру. Лескајца кру, тука кај Номче, кај дуќанот, секакви се бериме. А, има тука и задруга. Да, кај задруга, овие кај Мечка, вамо, значи има. Има нешто, ама малски филм правиме, муавет, само е. Не џабе оваа убаина тука, насадена. Може ли еден виц да ти кажам за охриѓаниве? Ајде, ајде, може. Го знаеш ли? Ајде, кажи, има многу за Господ го правел светот. Ај, кажи го, го знам, ама кажи го. И го правел 6 дена и ѓаволов му дошол, абе му вика, нели, 6 дена ќе работиш, седмиот ќе одмараш. Уште малку ми остана, вика Господ. Вика, ој си легни си, вика, ја ќе ти го доправам. И Господ вика, ај, вика, што ќе заебе, уште волку имам. Иде Господ си легнуе, ѓаволов го прави светов. Господ го чешат, вика, нешто. Леле, овој белја ќе ми направи, иде, вика. Шо правиш, море? И гледа Господ, вика, Охридско езеро, Галичица, Преспанско езеро, тука убаина. Вика, леле, ѓаволе, вика, ја цел свет направив, ваква убаина нигде не гледав. И ѓаволов му вика, уживај какви луѓе сум ти клаил натре. Ај, ај, точно е, ова, брат, сега што да речам, нема што да речам. Нема шо, бе, брат, не, убаи сте, убаи сте. Не, царе, нема слога овде, царе, стварно, искрено ќе ти кажам, мислам никаде во Македонија ради тоа што ситуацијава е таква, кој што е сите таа некоја продажба што имаме духовно направено, барем овие нашиве што се тука стаени и се имаме одмилено како народ меѓу себе. Ти текви. А иначе овдека конфликти измеѓу комшија со комшија, на пример, тргни од овие села ваму Љубаништа што се стварно скапи села, што имат ниви, што коштат милијарда евра. Ти текви, тие се све братче со братче скарани, брат. Горе оди во Варошан, чим се дели у македонштината, се еба мајката. Да. На поделбата на Да, да. имотното, на материјалното, ние си преебуваме матер, мислам сегде у свет, ама ние македонците посебно, брат со брат не збори, брат со сестра не збори. Да, да, тоа баш. Малце ебана Распродажба работа. На самиот себе си, на твоето, на своината што го викат во Ама убавина, бе, брат. Е, ова, Кај ја има? Кај ја има ова, таа задна на камера вртит. Колку да зедете Снимај бе ти, дечко. Снимај кутлачи, што и да земате, немојте, брат, да го донесете ова до Скопје. Не, Не лајци, не иќеме ние да го донесеме за Скопје, само сакаме автопат. Ако може. Ќе види. А може и ваши. Знаеш, 2,5 сата патував, ја патувам по знаци, плюс минус 10. Да. Над знак. Исто и јас. Минус, не одам плюс никогаш. Па добро, нема врска, да. Со комбено, бе. 2,5 сата е многу пат за 168 километра. Да. Да може побрзо да се стига, ќе има поише пролазници на побрзо, значи тој автопатот Грујово го почна, па овие го заеба. Дојдовме да кречиме, останав у Охрид у април и видовме четири Кинези. Аха, дека на патон? На патон. Викам, стој, сликај ги, вика, никој нема ни веруе, четири Кинези видовме на патов. Значи, кај нас малце поспоро се одвиваат работиве, многу поише се краде, многу помалце се гради, ама Да. треба да се направи достапно за Битола, за Прилеп, за Ресен, за ово, она. Сега ја да те прашам, со Стружени како иде тоа паткари и рибари? Добри сте? Да, тие ни се овдека, ги користиме како паркинг. За паткари. Не, за паркинг. За паркинг. А, да, Струга ни е како паркинг. Се паркирате у Струга? Да, за да можеш, не можеш Охрид. Пешки. Не, не, знаеш како, пошто сум бил во таа, Чекај, Руд Бојот го знаеш ли од Струга? Да, бе, Руд Бојот, бе, диџејот. Значи, Струга има таква екипа. Ама знаеш што сакам да, пошто ме праша. Имат фајт, се гледа, децава го одржаваат, ама кога ќе заврши, кога ќе заврши утакмицава, Да. Гледаш ти дека твое, брат, ова е. Да. Не можеш ти, брат, на стружанецов, не можеш, можеш да го заебаваш, можеш да му пцуеш на интернет, кој што се пцуе сега. Ама да го удриш, брат, значи сме се нашле неколку пати во ситуација, никој пат сонуем. Не ни Комитич, Кембари, Паткари, да се спојат. Рибари, Исто и јас, Лозари. брат. Тоа го направија Млади за Македонија, Да. Шадаут до Паста, другар ми од НЛ, и до Саше. Лисиче, од Охрид Саше. Да, да. Млади за Македонија беше Саше многу Кировски. позитивна работа кој што сака да ги спојат сите навијачки групи, Да. зашто македонштината е спојка. Да. Да, Значи да, тоа било ВМРО-то старано. Да. Значи спојка на, да се споиме, да им ебеме мајката. Да. Значи ние ако се споиме, брат, не НАТО, не ЕУ, не Никој, никој. Г7, не Русија, сите курот ќе опушат. Да. Ние да сме обединети, да се сакаме, да се поштуеме. Замисли, брат. Да се Па спојат сега, еве, да почнат проба екипата, знаеш, тие енергетски групи као навијачки групи, тие носат многу енергија и тоа е нешто што треба да не донесе, Влезено да политика, речеме. царе, многу влезено во тој, затоа нема да дозволе тие што ги Ама они ќе се истресат од политиката, тие луѓе што се крлежи, што Многу гледаат тешко. само ќарои, Многу тешко, марои, нема ќарои у македонштината, нема ќарои, Нема, само има зијан. зијан. Само зијан. Ама тој зијан се трпи зашто македонштината мора да обстои. Да. Да не бидиме ние, Македонштината брат, мора да 2 милиони години, сега ние да ја ебиме работа, а? Е, па некако Испаѓа така. последниве генерации, да ти кажам, ја на 40 години, браво млади ни викаат тамо тие чичковци и тетки што протестираат со години. Браво млади, викам, кој бе млади по 40 години, дај некое дете, нека се појави да не освести. Не, старе, што сакам да те прашам, ќе се свртиме на кај и да ќе кажеш и нешто поблиску за твоето делување со братов, ќе кажеш нешто тоа. Тоа е природно. Што се деси, брат? Ова само едино ова прашање ми е што сакам да те прашам. Ај. Што се деси, брат, ко стана Слаткар многу славен, брат? Во екипава, што се деси тогаш? Абе, ништо, Слацко беше нормален дечко, скроз нормално све. Дојде Јован, му го спреми албумот, ни дае микрофон некој у студио ние да си снимаме, после Дањо ни го зема тој микрофон, ни дае друг. Тие веќе беа влезени со музика, тие снимаја музика. Јован Јованов преш му е, така? Па они беа продукција некоја као ајде да ве изгураме, знаеш, ние бевме андерграунд. Да. Слаткар од дете знаел шо сака. И тоа му го признавам. И секој пат бил адаптибилен, знаел да оцени момент. Ја го сакам. До ден денес, ако немаме контакт, да, немаме контакт, не сме се сретнале. Не да се сретнеме, ќе се гушнеме, ќе се бациме, све најнормално. Не сме се сретнале. Едноставно, Слаткар виде дека тоа е и ни кажа: „Дечки, ако останам со вас, ќе заглебам у калта. Овој дава пас.“ Ние викаме: „Слушај, јавај го пасот, не ја заборави екипата.“ И така беше, да, така беше, значи не забораваше, се мркнеше Тони Зен, Слаткаристика, токсикологија. Цело време, Тони Зен, Слаткаристика, токсикологија. А Ново Лисиче ја снимавте фактички пред да е многу славен. Ново Лисиче кај него у детска соба ја снимавме. 2005-та, 2006-та е спотот, 2005 вика брат ми. Да. Ние идеме за Америка. Пушти го брат ми да дојде на ред. Да. Идеме за Америка, ја снимаме кај Слаткар у детска соба. Мислам дека е битот на Че, на брат му на Слаткар, или на Скит. Тој Скит продуцират. Скит до ден денес, он работи и за странство сега веќе. Скит е најдобриот битмейкер у Македонија. Вистина? Глава ставам ако не е така. Браво, сега сечете ја. Значи, баш се мислев што прави тој Скит, пошто стварно беше тоа што Скитара работи за светот. Скитара е ултра музичариште, Скитара е легенда. Значи, таков осет, Поготово за црничкиве битови, нема никој кај нас. За нив прави, за американци? За американци, за све и свашта работи. Слаткар, кај него у соба ја снимавме песнава и ја и братов идеме за Америка. Аха. И они ни пуштаат мејл, абе, не бараат сегде, демек експлодира работава, она, враќајте се. Не, бе, викам, ние тука тераме тоа. Ви се погоди тогаш да одите Америка, кога беше популарна песна, да кажеш. Да, тоа лето, 2006-та, ние бевме во Америка. Тоше кога умре, или 2007-ма, не знам како беше. Така. 2006-та, мислам, беше. Кога и стававте на YouTube, тогаш одмаш само што ја снимавте или имаше Абе, ние ја снимивме песната и го снимивме спотот тука у населба. Ново Лисиче е пример, едно такво гето, да речеме, да. Не е гето, ама е затворена приказна у која што комшија со комшија си помага, еве, така, се имаше со Ангелче, Господ здравје да ѝ дае, моето срце, тоа е Ангелче на Деко Берберот, ќерка му победи рак. Да, браво. Девојчето вози ролерки најболе од било кој. Браво. И татко и кога ми кажа, слушај, имаме проблеми вака и вака, ја имав е некоја енергија у мене и му викам, деко, да не се секираш. Значи, ништо нема биде и после година и нешто, девојчето се ококоруе, ѕвонеше сеа на тоа ѕвончето, излезе од тамо. Ја пречека Новолисичани, ние сме тоа Кенеф мало, таа коцка. Така, да речеме, Кенеф мало, коцката у Ново Лисиче, од Окта бензинска до тука авионче. И другите четири коцки сме ние, Асном и Бато се, две коцки Асном, две коцки Бато. Тој кад Асном, Бато, Кула блок. Брате, да, ние сме 22 000. О, тоа колку Охрид е, бе. Значи, 22 000 му доаѓа по 5500 од коцка. Аха. Многу луѓе, многу енергија. Тоест, фактички кај се наоѓа тоа Ново Лисиче? Тоа е последното планирано. Ново Лисиче се наоѓа. Центар е тоа? Кај е? Блиску? Не, 6 километра од центар, значи иде Мичурин, аеродром, па Ново Лисиче. Аха. Ново Лисиче е километар на километар квадратен. Така? Ново Лисиче Будало е таа коцка. Да. Тука има многу малска дружба. Уште има тоа? Високо видобиште? Да, внук ми не се прибира, брат ми ми кажа, сега дошол вчера, завчера, 11 и пол, 12, а 9 години има. Сега 10 ќе пуни у септември. Да. Значи, тоа е една дружба континуирана, една убаина и рапот е чиста околина од Ново Лисиче. Така, така. Не е важно името, Келјав Дабар, Devoted Generation, Трет Степен, тоа се четири групи што се пред нас, пред Пука Козметика. Значи, збориме рани 90-ти. Дава енергија населбана за све и свашта. И Ново Лисиче е еден остров, еве пример Ангела сега како што ја пречека комшииве да се живи и здрави сите, ми напунија срце, ја тука од Охрид гледам, викам леле да сме тамо, знаеш. Со огномети, со бакли, со доаѓа херојката наша на малото. Знаеш, А и собиравте нешто, правевте? Па собира акции, да, бајаги, ние некои ствари што ги правевме, значи не дека треба да се исфали све на медиум, да се каже све на медиум. Не, тоа не е благодарно. Да, ама веруваме у срцето. Змија. Е, само што ја реков и замина. Е, змиички, имаме тоа водни змии. Царе, дај ми го сега она. И пешачни змии. Како се викаат, торбено. Ова е специјален наш гостин и мораме да го испоштуваме. Јас, царе, сум познат низ градов со тоа, да, кило ракија. Давам нешто, брат. Кило ракија. Не, уште поинтересно, кило ракија ќе испиеш, ќе ме забореш. Повели, брат, еден Дончич XXL, кој што носиш ти. Е, луката. Ајде, оте. Какаротата, види што ми направи. Ајде, оте, големе, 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 големе. Море, ќе го облечам циски, бе, ако ги гледате. Микрофонот, само да ми го ватиш. Е, микрофонот, чекај. Остај го, нека панит, па ќе го фатиш после. Панит. Е, така. Извинете мало, Пиеро, Пиеро. Еј, лале, бате. Даллас, Тексас, беби. Ајде, бате. Тамане? Ај, стани да видиме. Не, бе, ова е за помали, ама. За помали? Ле, ле. Па дебел сум ја, бе, брат. Дебел сум, јадам, пијам. Што да Не, бе, царе, а, исто како овој другиов ти стои два, како што гледам. Ако гледаш така, мислам дека е добар. Види сега. Со здравје си ја носиш, бе. Да си ми жив и здрав, мотивација да троа подослабнеме. Ама Какарото, види, а, 77, брат. 77. Господ здравје, брат. Лука Дончич. И среќа само ти дадат. Фала ти многу. Те љуби братот многу. Ај. Бате, сега збориме за револуцијава, брат. Дали ќе ја решиме работа со Македонија, брат? Види, фали критична маса. Фали тоа? Фали 100 души, 100 души јаки да се собереме. Значи, ја прошло лето ебав све, потрошив 20 и нешто дена у протести, у филмови. Ама нема фајде од протестов повеќе. Се осеќа дека тоа е. Ама не се, они сакаат да ги шетаат луѓето. Доста ги шетате луѓето. Значи, доста е пешачки протести, шетаме вамо тамо. Ние не треба ни улици да блокираме. Улиците да си врват, сами се блокираме. Да, да. Ние возиме. Ние институциите да ги блокираме. Мене поентата ми беше да се натепаме 300 шатора околу влада, 500 шатора околу собрание. Да молат за вода. Да влезе, да ги затвориш. Не влагаме. Не им влагаме. Заеби, 27 научивме. Влагаме, затвор јадеме. Браќата што побрзо да излезат. Значи, не влагаме. Они да не може да излезат. Одма ќе пуштат. Викаш? Одма, одма, стари, не може да претнат. Значи, ние да ги затвориме, е, тука ќе дојат кај му беше на Ѓорѓета ова, е, онде. Да, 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 да. На претседателов, овој сега, Стево. Да, бе, она, двојка, најубото место, Тито вила. Така, јадат, така ја викаме таа, Тито вила. Така јадат пастармки, мастармки, на крај коската да им застане у грло, да ги затвориме. Значи, Македонецот треба да научи да протестира. Нешто ќе те прашам. Овдека се праја исто од левица. Значи, ти не си во советов, братот е во советов. Така? Братот е у советот, у аеродром. Зошто не си ти? Јас сум 13-ти на листа. Значи, ти 13-ти си на подкастов, бе, денес. 13-ти? Да, бе. Ба, тоа ми е среќна бројка. Значи, јас сакам да видам број 13 за парламент, за ово. Ја кога ќе влезам, левица доминира. Да. За левица, значи, што мислење имаш, бака? Како целокупно, значи не правиме ова, Левица е една јака екипа, Димо е легенда. Димо, брат, е врвот, мислам, во Македонија. Димо е легенда. Сега, други ги вака што ги познавам, овој го знам, Реџеп, на Фейсбук што ги имам. Каптанот, бабата. Тој е многу јак исто. Бабата, види се, други кој, Бранко, од Димо, па президиум, па централен комитет, тоа се све мои другари, браќа. Така. Ја у нив ја давам целата доверба. Така. Јас верувам дека на Македонија и треба едно свежо ткиво, едни нови чисти дечки кои што не ги боли курс сега да вработат пола фамилија, Да, да, да. да направат талови малови, значи доста е со тие талови малови, луѓе. Да, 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 крајот бе, брат, дојден за тоа. Значи, левица е иднината, ако народов се освести, младите се со нас, бе, брат. Да. На нас не ни бега. Ние полека ќе ги ебеме. И следниве избори они да земат, ние сме опозиција. На наредните доминираме. Ја затоа сум 13. Ја кога влегов, Влегвиш ти, готово. Кога ќе го видите близнакот влезен, 12 пред него влегле. Доминираме. Братов кој број беше? У совет? А, еден. Еден? Еден? Еден, А, еден е, брато. Даре! Братот е еден, еден брат мора да влече, Ја да еден брат да му се даде поголема. Вака, ова како надворешен член, пошто јас немам, не имам само сопствено здружение, да, према човеков, према кажвењава негови, стварно, Диме, кажви, брат, јас и видео му направив. Реков, не правам за ништо политика, му направив видео да го испоштувам ради тоа што го прави човеков и треба да се Ама таа е таа чистата енергија као ја и ти, бе, брат, нормални луѓе. Зашто му се идеме, го чекаме, влага со точак. Да. Они сега, е, толку точак од првпат. Абе, Димо е нонстоп со точак, бе. Да, бе, да. Сега ја немам време нонстоп да го снимам. Ама ако го снимам од овие две години што е у парламент, со точак. Година и пол е со точак. Па што ќе прави од аеродром, брат, да се ццка по семафори, бе? Не е будала, да ти. Дали мислиш дека ако му се Паметен човек. Ако му се дајт појке, да речеме, пошто има, нели, президиуми, таму треба се гласа, таму треба се, да му се дајт како тој да е главен, нема да Не, он е главен, брат, он е тато капо ти капи, значи, у левичарската филозофија така иде, значи, главниот, па президиум, па централен комитет, Ама нели е па се први пленум. Президиум? Не е први президиум се? На хартија барем така. Председателот, да, можда на хартија, ама председателот има свое влијание. И луѓето што се у президиум, значи имаме Стружанка Јована, Јована, да, имаме Јована. Кој ни беше, од кај ни беше, значи и у Скопје да доминира, тоа пак се корења. Сакам да ти кажам дека екипата е до сега за мене прва лига и ненадмашена. Значи ја Хозе Пепе Мухика го знаеш ли? На Уругвај претседателот. Не. А, овој што се вози но во Во воз. Бубата негова, Во што воз чека ред у болница, да, воз што се вози. Сум слушнал, да, да, да. Значи, Не знам мојата кој се. филозофија е само мухикански. Ја кога ги запознав овие луѓе, знаеш што беше чудно музичари да влагаат у рап, освен ако не пеат за кампањи. Ја и братов влеговме у политика. Како за она од срце, а? Да. Да ги смениме срањава, брат. И ја им кажувам и на левица и на Господ. Уште 7 години има од мене. Значи, ја Седум, а? борба имам 7 години. Па не ќам, брат, да се борам 25 години, кога можеме ги стуткаме за година дена. Пички им се. А сега која година ти е ова? Втора? Уште пет? У левица? А. 2019 влегов. Е, па тоа уште 3 години имат море. Не, 7 години има од сега, од лани. Од лани, значи уште шест. Од лани, затоа што не ќам Ќе многу кренат, да брат. трае, да пораснат деца, нови генерации да се изродат. Да. Значи, Ќе знам кренат. политика, можда ја не знам политика и политичко дејствување, ама политика можда полека иде. Ама јас сакам побрзо да се деси. Младиве, стариве, сите да им турат крст на овие клиентелистички американски Ова све, партии. Бате, Брат, амбасадите не владеат 30 години. Срамот. И до секолку се гледа тоа вака очито. Не е ко претходно, Ја бе, огин. не е ко претходно да речеш никој ништо не се знае демек, не се каже, туку сега се гледа дека уствари нема сега македонци, не се овдека главни. Трето, четврто ниво се. Брат, ја ги поштујам албанците. Исто и јас, алал да му е, брат. Јас сум ти Алал да му е, брат, нема чо. О романо ки душа, значи Ром у душа, шкиефтар понашање, шиптарско понашање, а македонштина до крај. И они немаат лек за моево. Немаат лек, брат. Тури ги под тепих, закопај ги под плажа. Значи, јас сум све. Ја идам у Чаир, идам у Сарај, идам у кај сакаш, јас со него ќе се најдам, он ми е мој брат, о, чија ном, види. Ама ај кажи сега за бизнис дека ако сакаш нешто бизнис да правиш, сигурно си правел и некој шот, ја знам, со снимање во со ова, со она. Не сум правел. Не? Ја не сум бизнис. Јас сум социјалист. Ама добро, пак нешто не, Јас немаш сакам сработено. државата да прави. Немаш купено нешто од некој што е албанец, пример, да купиш нешто. Не, јас сум продавал на албанец. Е, како ти е пример со Го вади од тука пачката вака, од жена му, од доле од минџа ќе го извади кешот, ја на црно работам. Затоа они немаат лек за мене. Ја не сум со сметки, со куро и полој да ме блокираат. Да, бе, Ја работам црно. Еве, нокта као што е црна, јас сум исто црн. Не, друго, пошто го спомнавме муабетов дека се, ево, реално од 2001 почнаа, брат, како 100 души банда, што викаш ти, така, 100 души банда и сега тие 100 души, брат, да се главни на Македонија. Кога го прашале Фидел Кастро како успеавте Куба да ја ослободите со 186 души, знаеш што им рекол? Сега да тргав со 125 ќе тргнев. Леле. Значи сега да тргав, 60 души ги скинал. Значи револуцијата наша е таа. Што побрзо да биде, луѓево више не можат да го мерат тоа нивното, ме разбираш? Значи тоа клиентелистичко вработување, Да. тендери, мендери. Срамо е живи, бе. Абе не срамо и тие луѓе живеат 30 и нешто години на наш грб. Да. Срамо е живи. Абе, белки ќе поттикниме некои млади, што викаш, веќе Младите гласаат за нас, младите гласаат за левица, младите веќе не се неопределени. Не, за револуција, не како за политика, туку за така да се малце по Ја чекам таа природна револуција што треба да се деси, еве еден шадаут до брат ми Зоран Танев Алапуловски у Струмица, до брат ми Димче Ацков у Велес, до брат ми Планина Коза Живот у Црна Гора, Скопска Црна Гора, значи на нас натурализација ни фали. Ние храна кој ќе имаме. Кога ќе се одвоиме, кога нема да зависиме од увезени млека со сумливо потекло, од увезени Батаци. сирења со сумливо потекло, кога ќе почнеме да произведуваме храна. Нашиот прерано загинат член Петар Динглич од Кумановско, Така. Он викаше, он збореше српски, он е Србин од Хрватска, избеглица. Аха. И тука нашол мир, ама почина лани. Господ здравје му дае. Млад? Мислам здравје му дае, да го чува. Па млад, да, околу 50, 60 години. Петар Диклич викаше: „Земјоделие е додање на вредност. Тураш еден кромпир, узмеш 12. Пута 12.“ Значи, земјоделието ни е многу важно. Најважно. Екологијата ни е многу важна. Да. Што друго? Ба, правото и правната држава, еве, сега Социјалнава збориме, правда се плюс. заебаваме со ове судииве, ово, на, знаеш ја колку сум по судеи, брат? Ја овој Менкиновски што го судат, имам ослободително добиено. За знаме на сопствен грб. 12, 13 рочишта ме дупеа. Не доаѓаше џандарот и него нема да му доаѓа џандарот. За овој што го истаде знамево? Што го истаде, ја го Големо. истадов на грб, Аха. Вардар кога освои шампионска у ракомет. Аха. Ми турија загрозување, ова истакнување, некој истиот член тамо, као ја да сум наци. А, На чекај, сопствен грб го има. Каде, во Скопје? У Скопје. Мојот адвокат Драган Стари Пешевски имаше сили и жртва, после 12 рочишта ме извади, го добиевме ослободителна без образложение. Да не може да се користи. Не е ослободен заради тоа што не нанел, него без образложение ми стои. Ослободителна пресуда за Кутлешот. Значи, нивната борба што беше против нас, ние имаме уште дела. Ја и брат ми сме претепале седум специјалци. Аман. Кај Да бе, бе? кривична, еве, у септември идеме сега. Ле. Ми стаија за викање Македонија, не знам, пет, шест, седум, осум имам. За викање Македонија. Значи, не ставаа по судови на ова Заев и Ковачевски судииве, нон-стоп, ама Да, секој да. јадат курот. А што мислиш ти овие ако се свртат сега ВМРО, исто ќе бидете ли, пошто све изгледа така нешто кан ти? ВМРО основата е многу добра. Еве, ја ќе ти кажам. А лидерчево? Другари би се. Лидерчево, кајчено и на кај Пустец. Значи, тоа околу се. Где га наđе, бре? Ама ги Где га купува. наđе? Ги купуваат. Лидерченото околу Ацо, тука од Охридон, Ново, она. Кој беше тој Ацо? Немаат муда, Николовски. А тој е во Немаат муда. Немаат муда да им кажат на странци. Тој е европски пратеник. Абе, не сме ни у Европа, тој да е европски пратеник. Тој иде дудла тамо. Ам сега, брат, тоа му е работа на некој. Ама сега, значи, целата поента кој е? Целата поента е, другари, стиснете зуби, бе. Издржете на ноги. Значи, ВМРО на секој Македонец му значи. ДПМНЕ не. Не, ама ВМРО, брат. ВМРО се Секој свети. ВМРО мора. Свети, ние како не си викаме? ВМРО, срамо. Левото крило на организацијата. Значи, Да. тоа поселава тука, кога ги читаш, пример, дописките на Христо Узунов, кога ги каже Лакочереј, 15 души, Ботун, пет души, четата од, не знам, Велгош да се спои со Да, да, четата од вамо, Така. да удрат тамо. Значи, тоа е македонштината, што никој не може да ни ја одземе. Да. И нивната работа е што ги зимаат овие од амбасадиве, ги ставаат у скут. Тоа е. Овие дудла, да, е, ќе направиме. Ние бе лани, брат, кај си не ми пропаднаа за џабе. Да. Владана ќе ја бутневме мене да ме слуша. За 2 секунди. И ВМРО и Левица. Мене да ме слуша. Ама не ме слуша. Ебате, може агенда има некоја? Е, има. Не може да знаеш. Затоа и Да не си слушат. истера Таче тоа што има да истера, да продаде Бехтеленка. Бехтеленка беше целава работа што ги остаија. Не, знаеш, џабе, не пратам од толку што си имам она откачено од ова, зашо Абе, не прати Само да, никој, да, не да прати прати никој, зашо се, више баук го направија тоа политичарењето. Да. Ама колку поише луѓето се тргаат од политика, толку поише овие пливаат. Да, Мајмуниве. Да, и Зашто тоа е. Левица, ја викам сега да има седум пратеника следниве, успех? Кои седум? 10 ќе имат Левица, брат. Абе, не броиме. Минимум. 2800 места има. Имаме 1000 пазачи. 1800 места што има глас за левица ќе отргнат. Да. Значи, да, не е кој гласа, кој брои. Да, да, да. Ајде сите луѓе што сте, пријавете се за набљудувачи. Да. Ама држете се храбро, ја доаѓам за саат и пол ако некој ве дира. Значи, тоа е моментот. Кој ќе ги брои гласовите? Да, бе, да, да, да. Кој ќе ги брои гласовите? Некој гласал. Кој ќе ги брои? На прошлово гласање стаија тие единиците. Другарчиња, брат, идат у кладилница, идат у... Не ти троши пола сат, 40 минути да чека да гласа. Да. Си оди. А тоа е глас на левица. Тоа е глас на алтернатива, другиве. Алтернатива. Алтернативата. Да. Ама они го направија, тоа е ВМРО, СДС, ДУИ. Да, да, да. Тие се... Е, па се аебетене до крај. Ја ви кажувам, уште 7 години имам на секого курот уста му го ставам. До крај, и на Мицко, и на Кочо, и на Али. Ле. Ја близнакот ќе му го натепам, да ми го пуши. Уште 7 години. После да ги оставаш. После тоа нека ве ебат у гс. Ко досега, ко досега. Ко досега. Значи, ама немам, бе, брат, желба сега, брат. Имам план да правиме храна. Македонија, ако не прави храна, ништо не прави. Ништо, ништо. Ние мораме храна да произведуваме. Да, на никој не му се паќаат да оди тоа во планина, му даве 60.000 денари, да си живееш планина, никаков трошок нема. Абе, нека ништо да ми дават, ни да ги нема. Ја ќе си правам све. Не, ова е што имат овци, бе, пример. Му дават во секое време 60.000 денари на човек што ќе оди овчар. Ништо немаш трошок, значи пари само на сметка ти стигаат и ти ги трошиш кога се вратиш во градов. Ме разбираш, а нема луѓе за тоа. Ама, ретко, ретко не е кој тоа да поентата, не е да има овци, капиталистот да направи 3000 овци, ние му ги чуваме. Секој да земе по две овци. Тоа е победата на народот. Секој да има храна, да има 4 литра млеко, да има тутун, Да. да има ова, да има она, да е независен. Тоа е борбата. Јас за тоа се борам. Значи да сум независен, кур да не ме боли. Кој да дојде, да ти е исто. Не ме замара кој е на власт, што е на власт. И легализација на ганџа. Мора, тоа е за Охрид да се кренете овдека, само да не. Абе, како во Охрид, цела Македонија, бе, брат? Ние ако имаме легализирана ганџа, да не заборавиме темава за Охрид. Имаме секогаш на подкастов отприлика на крај, се дешават, а некој твој додуша ти кажа многу работи. Не гледаат камериве у темнова, море? Ќе не гледа, да. А? Да. Тек тук, ај. О, ова не гледат можда, ама овие две добри се. Тој можеш да згаснеш цале. Да ни кажеш нешто, брат, мотивирачки, како за да ги мотивираме на крајов. Ево, ти си како еден скопјанец, дојден професионален човек што се разбират од многу работи што јас ево ги ценам. Кај тебе првин си воевода, вторин си една легенда во музикава. И сега ти малце да ни кажеш нешто, некое твое видување, нешто мотивирачки да кажеш за Охрид, за се ова што го гледаме овдека, вака. Ако едно, пошто ти почна, ама јас те запрев за да го кажеме како за на крај. Абе, види. Грујови направи реклама, домакинки не дале да се тушираме, ово она. Јас сум човек што парите ќе ги троши у Македонија. Вечно. Деца слушаат од другарите, на море биле, на ово, на оно. Викам, деца, татко ви излага со 100 евра од Македонија, со 101 се враќа. Ќар да сум. Да, бе. Идам Грчка, Црна Гора, ќар да сум. А парите со кеф тука ќе си ги трошам. Охрид, Преспа, Дојран, Маврово, Пониква. Тука ќе си ги трошиме парите. Научете да си го цените своето, ваква убаина нема. Ваква убаина у светот нема. Значи, као што е нашава убаина, може да сањат за нашава убаина. Да. Тука да си ги трошите парите. Да се поддржаваме. Ја кај Номче пазарам, брат. У Ласкаица. Да, не одиш во големиов, а? Во големиов маркет не одиш? Не ојам. Ја кај Номче. Номче утре ќе се дигни. Номче е мој човек. Значи, тука ќе си гледате, ти у Видобишта, у твојот маркет да си пазариш, да не се симињаш у градот. Да. Значи, локалната поддршка. Локалната плажа, родна плажа ми е Младост. Ја у родната плажа у Младост, тука сум. Да, овдека си Еден гости. Хамбургер, да, тука сум кај братчет ми. Да, да не заборавиме да кажеме, Елешец, се наоѓаме сега таман кога се семнат. Елешец сме, ако не гледате, Елешец. Ако гледате, ако не, само слушајте. Слушајте, Елешец сме. Значи, Елешец, Градиште, све, сите луѓе што работат у бизнисов. Еве, Топалот има ризорт. Братов сега го сретнав у Охрид, у центар, Лука Александров, има ризорт у Љубаниште. Значи, ја ќе идам и моите пари ќе си ги трошам кај Лука, кај Топал, кај тебе, кај овде, брат Чедов, кај... Значи, да си ги држиме парите тука. Вие се степуете таму у Грчка, чекате ред да влезете, да излезете, а они ни се мочат на државава. Абе, у Грчка сум бил у Иос, со 100 евра, со 400 сум излегол. Тоа е македонштината. Идеш тамо, лагаш со 100, излагаш со 400. 400. Идеш у Америка со 1000 долара, излагаш со 4000. Bank of America го капитулиравме ја и братов со русите. Им земавме 1500 долара вака од картица. Да. Без работа. Дали ти кажам, тоа друга прича. Значи, тука парите да се држат у Македонија. Не да трошите вамо ојлевци, дојлевци, не чинело езеро. Па ваква вода нема нигде, бе. Ваков лек нема нигде. Ценете си го своето, Македонци. Ценете си го своето, зашто никој нема да ве цени. И ноќва шо е, види колку е уба. Кажи. Не, кажи, Видобиште репрезент, Ласкајца репрезент, тука, на плажите. И Ново Лисиче будало, И Ново Лисиче будало репрезент, да. Ново Лисиче, брате, една болка, не сум тамо две години, знаеш како ми тупа срцето. А кај си сега? У Мичурин сум тука, аеродром. Кој што кажеш? Другава страна на, према центар, ама татко ми е мичуринец и пак ми е домашно околение. Сакам да сум дома. И тука сум дома, брат. И тука сум, како да ти кажам, ја не сум летувал надвор. Овдека ти е јако филмот. Струга, идам, брат, Охрид, Струга, Дојран, Маврово. Си бил на Преспанско? Да. Бев у Готешево пред три години, летував 16 дена. Значи, сакам тука да си ги потрошам парите. Децава нека страдат, моите деца не се TikTok генерација. Ја ги образуем, ги правам јаки. Телефон му даваш? Има телефон, ама да за скролот цело време, не Не, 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 за паметни работи им давам. Керка ми вчера пееше на 4 мај. Жена ми ја обие, јас пиев, пијан. Презадоволен. Значи, децава си ги гледам. Old school малце. Па да, може нивната генерација ќе речат се затуцани или нешто. Ама правилно да си ги изгледаме децата да почитуваат вредности. Мене ми се лутат децава, чао кој ќе речам. Довидување се вика. Да, да, ме ги слушнав, ми рекоа овдека добар ден, све што треба. Довидување, да, моите деца се од стара мајка што се вика. Браво, деца. Значи, ние треба пренесеме една енергија што имаме од порано собрано. Да. И да пренесеме да се направи убаината. Македонија е папокот на светот. Да. И не да дозволуваме други да си играат курот со нас. Ние треба курот со нив да си играме. Ало, кај папокот на светот сте дошле. Да. Клекнете, бацете рука, лижете нозе. Не се заебајте со Македонија. Значи, Македонија ми е една болка, ама и давам уште 7 години. После други генерации, као Јане Санански што викаше, други нека станат, нека ја ослободат. Дававме се од себе, од америчка амбасада упадот до сега сме хардкор македонштина. Значи, тоа се 20 и нешто години протести. Да, да, да. Ново Лисиче беше 55% од напад на америчка амбасада. Од тогаш до сега македонштината ја држиме. Не ќам да ми трошите време, ако сакате да станеме сите. Кога беше 78% кренаа сите. Ја викам готово. Иде Дунав. Идеме со братов пред собрание истите 40-50 луѓе. Си се поздравуваме, по слави више ќе почнеме да се каниме со луѓе. Да, истите луѓе, да. Истите тие, викам, абе, ајде, не ги заболе. Пиво на дуќан 60 денара, не ги заболе. Па што сакате, да ве ебат у гс без вазелин па да се кренете? Ајде, пупете се сите, пичка ви мајчина, да ве ебат у гс. Па кренете се после. После, бате, враќање. Па нема назад. Значи, овие креваат 78%. Ја не работев, музичар, жена ми работеше, сега и ја и жена ми работиме. Исто ни е као ја кога не работев пред 2-3 години. Исто купуваме, исто трошиме. Да, да, да. Па што не дупите? Цени, бе, цени, па цени, бе, мајката у пичка дојда. Леле, царе. Затоа мораме да произведуваме храна. Да. И да им го туриме курот на сите. Сирење, кашкавал, ако треба, има Вик, има братот, имам ја, имам овој. Вртиме другиот тука. Нешто, тутун, мутун, овде све успеват, брат, само фрнеш семка и тоа е тоа. Абе, гомно посади, дрво од гомно ќе излезе. Баш така, брат. Џеру, нешто како за крај или да бегаме, да се одјавиме, кажа многу јак филм, не сакам да ти го, да избегам од тоа, пошто многу убо кажа, брат. Ја само би се навратил на песнава што ја снимивме. А, да, може, значи, може. Пука козметика, Бед Контракт, Охрид Мечка Маца, Вик Какароцки, Малиов, како беше, све го заборавам. Благоја, Багзи. Багзи и Топал, на Топал Малиот. И плюс Роксан Казанова гест. И Роксан Казанова инспирација за текстот и интро и аутро праеше. Да. Многу добро срање. Се надевам нема многу чекате спотот и ово она. Сега биде окей. Дечки, Какароцки. Чест ми е, чест ми е. Фала, брат.